членството од НАТО ни обезбедува пристап до Европскиот центар за хибрид, претставува фактички хаб, мрежа, каде капацитетите на сите земји членки влегуваат во една точка, од каде се разменуваат и претставуваат можност за размена и на информации, и на техники, и на научени лекции, искуства, но и на веќе формирани знаења. И во таа смисла, нашето учество во центарот не треба да се гледа само како придобивка, туку и како наш придонес во рамките на нашата НАТО присутност, што секако е важно, важно и за земјата, важно е и за дека преку тоа добиваме и пристап до колективното знаење кое се формира во центарот. Ние не сме систем за разузнавање, туку работиме преку анализа на отворените информации, создаваме месечни анализи кои се системи за рано предупредување, кои ги добива и Македонија, врз база на кои се носат одлуки. Но поважниот дел е што, како хаб на извонредност, наша работа е фактички да, и за тоа имаме преку 50-тина аналитичари кои работат на клучните достигнувања во рамките на академската сфера, но истите ги претвараат во поедноставни и поразбирливи репорти кои служат за хранење на нашиот екосистем. А тоа е луѓето кои работат во јавната администрација, значи practitioners кои се занимаваат со справување со хибрид. Што мислам дека е една од клучните улоги, затоа што освен репортите кои ги правиме поедноставни и кои претставуваат основа за градење на овие капацитети, една од нашите главни функции е да организираме вежби, да организираме тренинзи, обуки, што активно го правиме и е нешто што исто така и земјава го користи. Како последен придонес се заокружи така наречениот НАТО блок од Западниот Балкан, Македонија, Албанија и Црна Гора, со што се воспостави условите на наша иницијатива да се формира и посебен unit, work strand, во рамки на Центарот за Западен Балкан. Тоа е практично наша иницијатива и тоа е голема придобивка, зашто Центарот веќе од оваа година презема голем број активности, прво за поблиско мониторирање на регионот, за тоа што се случува и, верувајте, хибридните напади, активности во регионот се зголемуваат како одговор на засилениот интегративен елемент од страна на Европската Унија.